Силата на ВМРО-ДПМНЕ е во народот, во неговата поддршка. Тоа е силата која Македонија ја носи напред, истакна председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски во своето обраќање на првиот ден на Политичката академија Современа народна партија, организирана од Институтот Павел Шатев и Фондацијата Конрад Аденауер од Германија. Груевски рече дека вистинската политика подразбира носење на мудри одлуки, штитејќи ги државните интереси. Нагласи дека покажале оти можат да делуваат мудро и разумно, секогаш за доброто на државата, а тоа граѓаните го препознаваат. Народот е тој кој одлучува и за нас како ВМРО-ДПМНЕ е најважно е мислењето и волјата на народот, додаде Груевски на првиот ден на Политичката академија Современа народна партија. Возачот на камионот кој во октомври лани прегази 12-годишно девојче во скопската населба Влае е осуден на една година затвор. Нему му се судеше за тешки дела против безбедноста на луѓето и против имотот во сообраќајот, за кое е одредена максимална затворска казна до 5 години, а минималната казна ја добил затоа што го признал делото. Родилката од Прилеп починала од искрвавување, велат првичните неофицијални наоди од обдукцијата направена на телото на младата жена која пред околу една недела почина во болницата во Прилеп, откако неколку часа предходно нормално се породила. На Институтот за судска медицина во Скопје во тек се уште неколку дополнителни испитувања за да се заврши целосната анализа и да се утврди конечната причина за смртта на 21-годишната родилка. Комплетниот извештај од судско-медицинскиот преглед на телото ќе биде готов до крајот на неделата, кога се очекува резултатите да му бидат предадени на јавното обвинителство во Прилеп, од каде што и беше побарано да се направи обдукција. Продолжи судскиот процес против 29-мината обвинети за настаните во Кумановското диво населје, кои се случија во мај лани. Денеска сведочеле тројца сведоци, меѓу кои и сопруга и керка на еден од обвинетите. На 9 и 10 мај лани во Кумановското диво населје во оружена група се судри со безбедносните сили. Во престрелката загинаа 8 полицајци од специјалните и посебните единици на МВР. Убиени беа и 10 лица од вооружената група. Обвинетите се товарат за тероризам и учество во терористичка организација. Газпром повторно се навраќа кон проектот Јужен Тек, наведува московскиот вестник Комерсант, објавувајќи дека рускиот енергетски гигант склучил договор со италијанската компанија Едисон и грчката ДЕПА за дистрибуција на газ од Русија преку Црното море до Грција и Италија. Во услови на спор со Турција, единствен начин Газпром да доставува газ за Грција е преку оживување на проектот за изградба на гасоводот Јужен Тек, за што се заинтересирани и неколку други земји членки на Европската унија, наведува вестникот. Комерсант оценува дека со новиот гасовод Газпром ќе може да дистрибуира газ до Балканот, а оттаму и до Италија, заобиколувајќи ја и Украина, што беше и основната замисла за јужниот тек. Со договорот се предвидува новиот гасовод, кој би имал капацитет од 8 милиарди кубни метри газ годишно, да биде со должина од 807 километри, поаѓајќи од Русија преку Црното море до Бугарија и оттаму преку Грција и Јонското море да завршува кај Пулија во Италија. Комерсант смета дека за реализација на овој гасовод Газпром ќе може да ги искористи досега изградените инфраструктурни објекти што беа планирани за Јужен Тек. Извори од Газпром за вестникот изјавиле дека компанијата е подготвена да го реализира овој проект само под услов доколку добие согласност од Европската комисија.